Ургентно да се направи корекција на буџетот за ХИВ за 2017 година во согласност со проценките направени од експерти ангажирани од Министерство за здравство за годишно финансирање на терапија за ХИВ и 6-месечно финансирање на програмите за превенција и грижа од ХИВ за 2017 година. Да се изнајде ургентен механизам за финансирање на програмите за групите под ризик од особен ризик за ХИВ за периодот јули-декември 2017 година, за да се избегне ризик од прекин на програмите за ХИВ по повлекувањето на меѓународната поддршка. Да се обезбедат финансиски средства од националниот буџет врз основа на докази и методолошки прецизни анализи и процени со кои што на долг рок ќе се обезбеди одржливост на превентивните програми и програмите за поддршка на ХИВ за групите кои се под особен ризик од ХИВ. Не, имаме прашање конкретно.